Она што е во тек при изградбата на црквата Свети Кирил и Методи во населбата Баби е покривање на една од куполите. Од црковниот одбор очекуваат помош од жителите на општина Штип да донираат парични средства, да може да се заврши покривањето на јужната купола, за потоа да започнат работите на останатите, северната, источната и централната. Досега донирале голем број граѓани, но и претставници од бизнис секторот. Ние како црковен одбор одевме низ населбата Баби од куќа на куќа, кој колку даваше средства, кој колку можеа, да, фирми ни донираа и големо благодарение на сите и ги замолуваме сите кои можат, верници, за оваа црква, за празникот Кирил и Методиј, можат слободно да ни помогнат со било какви средства. Од црковниот иницијативен градежен одбор се надеваат и на помош од Брегалничката епархија. Ќе видиме, ќе разговараме со надлежниот епископ, со владиката Иларион и со сета управа на епархискиот управен одбор. Ако се во можност, колку се во можност, се е добре дојдено. За празникот ги повикуваме сите православни верници. За донации отворена е и жиро сметка на која заинтересираните ќе можат да уплаќаат пари.